Почитувани граѓани, почитувани новинари. Градоначалничката на град Скопје, Данела Арсовска, во првите три месеци од мандатот нема направено ниту еден проект. Нивелирање 2-3 шахти и неколку мобилни тоалети не се проекти и ниту имаат врска со развој на градот. Постоечките големи проекти кои Арсовска ги прекина, започнати од претходната локална власт, се важни, стратешки проекти кои гарантираат современ развој на Скопје. Ништо не се прави за најзначајниот проект за еколошки и брз градски транспорт, за кој веќе има обезбедено 70 милиони евра до Европската банка за обнова и развој. Дали Данела Арсовска дефинитивно се откажува од проектот Бас Рапид Транзит? Стои изградбата на мостот Карпош на Љубљанска, за кој исто така се обезбедени средства. Арсовска не ја продолжува ниту реконструкцијата на универзална сала, која е започната и за чија реализација се обезбедени пари од владата. Се уште не е завршен капиталниот проект мост на река Вардар во аеродром. Повторувам, ова се капитални проекти со големо значење за стратешкиот развој на Скопје. Со досегашната неработа, Арсовска е најнеуспешната градоначалничка на Скопје. На граѓаните им е доста од оправдување и земање од одговорности, тие очекуваат реализација на крупни и капитални проекти. Ви благодарам.